Од 28 до 30 јуни се одржаа 23-тите Армакедонски слави во неколку градови во Пиринско: Гоце Делчев, Ново Лески, Кремен, каде гостуваше театарот Скрб и утеха, а настапија и тамошните македонски културни друштва. Ова е трета година како оваа единствена културна манифестација, каде се славаше Бог и доаѓаа Македонците и македонската култура од сите четири соседни земји на Република Македонија, останува без поддршка на Министерството за култура. Но слава му на Исуса Христа, се македонската слава еве веќе трета година се одржува во Пиринско кај Македонците во Република Бугарија. Театарот одигра делови од своите претстави Будење на ангелите, Некрстени денови, Упатства за лудеење, Деноносии и други. Се славеше Бог, се пееше и се играше, се говореше поезија, сцени од театарот со надеж да созрее свеста и кај нас и кај нашите соседи да се дозволи слободна македонска култура на целиот македонски полуостров. Останува прашањето упатено од македонските заедници од Пиринско, Егејско, од Србија, од Косово и од Албанија, зошто нашите надлежни за културата ја сопреа поддршката на оваа семакедонска слава. Тоа не е во духот на Европа без граници, ни велат нашите од Пиринско. Да се надеваме дека ќе созрее свеста и кај Министерството за култура да се премислат па да ја поддржат оваа богодадена средба Армакедонски слави, која ете продолжи да опстојува и оваа година по 23-ти пат.